stresses on particular notes like this. Абсолютно и пресудно во ова време ми се пуши еден joint, сега да имам леле мозок ми се руши, ке се руши, ке се пуши, само семе да се збука, видов на night white widow и во стомак одма фрика. Кјава се буни, сака квалитетна смола од нула или бонг, за да не мора да се рола. Вутрова нешто да се внесе, уф се најжив до пола. А од пола не усекам ништо, пуштам тивко стара школа. Дојдам пак при себе, земав 4 семки скан. Во земја ги ставив ганджа од повисок ран. Белако памук со цветови под насо, бели пајаци THC у грло има. Инстат билки за 3 месеци во земја ги ставив, за место то да не го менјам. Сите ми никна од радост во гаќи се кенјам. Ритуали им правам, почнав и да им бавам. Со љубов да ги гледам, но ке вода да им ставам. Правам бомбици од хаге, спремам најболјама нагла. Спремам и корен и млеко и се ладам со бонаква. Само природна ганча, а не прскано то им сање. Требата не е хероин, тоа имајте на знање. Сакате мозоци пране, боље пите чај од афион или зимајте роба. Видете ко пако наш и он од кожа ме вади. Запагам во тежок бет, ја барам кесата со врма да правам джоинти пет. Да чадам од уста, од нос, од души, од секоја дупка, да правам джоинт од ситно. Или да ронам една тивка, се намириса в цел, косата цела ми се свитка. Очите ми се затворија, гледа матка, китка, сука, ниците ми смрдат, почнуваат да ми лета. Од странјо што го пуша, мама ич не ми смета. Заправиот растаман, само канабис сатива. И еден кукбук, за да се направи статива. Ми дојде иницијатива, сакав грасо да го видам. Земав еден джокаци, накај него идам. Кога стигнав што да видам, ми извршиле грабеш. Ганжата нигде ја нема, мене притисок кој во падеш. Ама Мики джабе лаеш, джабе месец дена мака. Кој ли ми ги зема, кој ми направи вака. Со пукнат филм до бандаш, на мајка ми се дерам. Вади ги саксиите или жива ке те одерам. Ти факјам ли мамо, ја во твоите ебени работи. Ти го гасам ли телевизорот, додека ти бабот и мамо сканкот ми треба. Кажи брго кај го стави, мора вода да му става. Ма и джоинт ми се прави, Мики во подрум се сите. Само тргни ги од дома, не сакам да те апсат, леле ке паднам во кома. Ги земав од дома и правец накај сала. Идам со сите 4 сакси, барам место да видам. И ете го пред мене кога до школото стигнав. А мене притисокот ми паднал, едва и го дигнав. Ги ставив позади сала, многу добро ги сокрив, за да не се гледат боците со тревишта ги покрив. Уште малку ги раснев, уште месец и пол дена ми требаше и грен, за да малку да се сменам. А јас ги обрав сите и се дупнав од пушење. Почнав и да ги јадам, се до степен на гушење. И джабе курот го тапам, дај да одам јас да дувам. Ганджата ме чека и сега ке јас дувам. Do, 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 do